Во чест на денешниот ден, Ден на дрвото, и во склоп на проектот Зелена граѓанска акција во Струмица, денеска организираме акција за приспособување и уредување на јавна површина. Локацијата што уредуваме денеска се наоѓа позади маркетот Хоризонт на улица Ленинова. Во денешната акција се приклучија учениците од Средното општинско училиште Димитар Влахов, хортикултурна насока, кои што засадуваа дрвца, засадија дрвца, а исто така, значи, истите ученици учествуваа во делење на флаери на локални минувачи, како и на жителите кои што живеат и работат во околината. Флаерите се од едукативен карактер, тие се наменети да го запознаат локалното население, значи, со начините како можат да ја одржуваат веќе уредената јавна површина, како да ја негуваат и во случај на некакви недостатоци, аномалии, да се јават на надлежните институции да ги пријават таквите недостатоци.